на сите. Прв декемвриски влог, I'm so happy. А како дојде 1 декември, јас само ја слушам Last Christmas. Како што можете да видите, веќе почнуваме со декорации. Сакам, еве, станав затоа и денес порано, немам денес учење, затоа што денес сум на пракса. Ако оди сѐ како што имаме испланирано, ќе одиме и на кафе со другарките, затоа што и ние и тие завршуваат денес, завршуваме денес порано. А така да, сега си правам чај како и секогаш, сега уште и, еве, и шојата It's Giving Christmas. Сега си мислам што чај да пијам. Дали да пијам овој еден, а можеби и тој ќе го пијам. Нов што го купивме со мајка ми пред скоро, што пиев вчера. Има многу убав вкус, многу убав мирис и многу убава боја. Изгледа пак него ќе го земеме. И ајде да видиме што порака има за нас денешниот чајот за нас денес. Јас тоа, значи, секој ден го правам. И си нечие шолје со кафе. А да, и пред да го фрлам, мора да го видите ова cute пакетче. Многу е убаво, by the way. А така да сега ќе си пиеме чајче, времето надвор, тоа не ми се допаѓа што врни. Ама сепак јас сум во добро расположение, да, така да, it's okay. Иако јас чекам од Тему да ми стигнат некои сијалички, нешто, и да, Тему haul наскоро. Предобро мириса. Ќе го оставиме се 5 минути да отстои, а за тоа време јас ќе видам што ќе јадам. Сакам во коментари да ми кажете дали ви се допаѓаат повеќе оние видеа отприлика од 10 до 13, максимум, најмаксимум 15, ама пак, отприлика 10, 13 минути или 20 минути, затоа што последното видео што го ставив беше 20 минути и толку зборував и ми се чини дека беше досадно, ама вие да ми кажете во коментари како ви се допадна. Сепак мислам дека пократките и видеа кои што не се толку многу детални се поинтересни, затоа што сѐ на брзина се случува. Ќе ми кажете вие во коментари, за да знам од сега понатаму. Еве сме, можеби изгледа хаос тука, не можеби, туку сигурно. Сега ќе средиме на брзина да личи на нешто. Ринг лајтот не го фаќам затоа што многу често го користам и дури се спремам и вака дури чикам, затоа што не сакам да пуштам сијалици. Сабајле таблетов одма се испразна Тему, by the way, чини, да знаете, само се празни, само не оставање. Да кажам веќе колку е часот, сега е, сега ќе видите, 8:57. Ево го мојот поглед, by the way, it's not that bad. Да, тоа ше. Anyways. Стихна денот, односно тоа што читав нешто што ми дојде како поттик да ви го снимам. И мислам дека во секој видео кога ќе снимам вака влог, ќе ви кажувам кој ден ваков стих. Стихот гласи: „Не дозволувај никој да те потценува поради тоа што си млад. Со тоа што ќе го зборуваш, со твоето поведение, со твојата љубов, вера и чистота, биди им пример на сите христијани.“ Сега треба да јадам, затоа што часот е 10:03. Океј, сега е време да се бира аутфит, косата занемарете ја, затоа што ја фатив на брзина и плюс не сакам после да се брзам, затоа сега си да направиме. Еве го и аутфитот. Ова е мојот аутфит. Повторно истото. Знам дека во едно претходно видео истиот аутфит го носев, ама нема врска. Кај од накит, кладов овие обетки, ова ланче пак, овие два прстени, овај, овај. Сега имаме 20 минути одмор. И еве што ќе јадеме. Исто што јадеше Габи претходниот влог. Еве сме. Истото. It's cute. Please, колку е сладко. Cute. Ево го, ево го. Јао, јао, е, it's winning. Аме каде ме, не знаеме оти сегде во дена. И ете сме дома после толку време. Сега за крајно денес од гледање и се на стрим кај колегите. Гледам овде што играат Among Us, Ангелка, Стефан и некои други јутубери, не јутубери. Ќе погледам малце и потоа одиме со night routine. Сега време за ноќната рутина, односно да се спремиме за спиење. Сега е време да ставам пижами, да така си ја ставам пижами и потоа имам да средам, а тоа е да некои јалишта чисти кои што се стиплени да ги приберам во регалот. Ставив пижами, но сепак одам прво да јадам, затоа што ми има малце повеќе смисла, додека се сите разбудени, за после да не лупам. Сестра ми си легна, ама ќе ви покажам како изгледа. Онда малце средив. Тука, еве, може да видите, бирото е средено. Тиричките убаво ги наместив. Ја, by the way, што сакав ово да го клам на креветот и сега многу подобро изгледа. И тоа беше тоа денешното видео, се надевам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, не заборавајте да ставите лајк. Повеќе вакви видеа. Се потрудив да го средам, иако многу се намачив, искрено, скоро цел ден сум тука, што не е океј, но еве, денес така се погоди. Така да, фала ви што гледавте и ние